Филмски поздрав од центарот на Битола, филмски поздрав од Тера телевизија. Се наоѓаме пред уште еден голем настан за македонската кинематографија или за македонскиот филм, а тоа е премиерата на македонскиот филм Децата на сонцето, која ќе се случи на затворањето на 35-тиот Манаки. Така, самиот филм е секако во режија на Антонио Митрикевски. Имаме и македонска екипа, македонски актери. Мислам дека ова е доста значајно, некако на фестивалот станува традиционално да имаме премиери токму на македонски филмови и секако и гостите ќе имаат можност да погледнат што се случува со македонската кинематографија. Да, затоа многу ми навелат, Лабина била виновна, зашто имаме промоција на македонски филмови, она виновна во позитивна смисла, таа ќе биде вечерва овдека заедно со нас, а ние само збордва за тоа што вечерва има на програмата на Манаки. Така, денес имаме дури 3 филмови во официјална конкуренција и тоа е рускиот Левиатан од 20 часот. Знам дека едве чекаат битолчани особено да го погледнат, потоа го имаме Бетонска ноќ и секако доста подоцна, меѓутоа знам дека љубителите на филмската уметност нив тоа не им представува проблем, Смирија водата. А сега да го погледнеме трейлерот на Децата на сонцето. Зима, голема зима, а јас еве тамо седнат на една од фотелите и така заспан во сонот слушам некој чуден, необичен глас. Ми вели добар ден. Мајката се сепнав и гледам пред мене сонце. Сонцето лично и персонално во зимски капут се тресе од студ. Велам добар ден, многу почитувано сонце. А тоа ми вели, слушам, сте имале големи проблеми, маки, големи маки. Би сакал да ве земам под свое, да се грижам за вас, да и вие да бидете деца на сонцето. Да ти ебам исто! Да ти ебам напад! Да ти се наебам на транзицијата, да ти се наебам! Не е крај на светот! Баталија кафаната, ќе направиме нова! Шо бе, Дупле? Ти беше шеф на смена. Ќе те распарчам и на кучињата. Да ме разбра! Марш! Тато, дојди вамо! Хеу! Хеу! Ја мислев дека сега ми почнуваат најбавите години на мојот живот. Овен! Овен од злато! Ќе биде кралица, ќе живее во палата. Опа! Каков идиот. Одвратен е. Ти знаеш дека нема да се мажам со него, така? Ќе се омажеш и точка. 9 мерцедеси, 3 хектари парк, хидроавион. Немој да си ја секирај душата. Се работи за милиони. Шо пре овој бе пичка ли му матерна бе касата е таму бе? Але! Што ти рече директорот? Лајне од мамути. Знаеш колку те сакам? Колку? Многу. Цело време сонуваме да ни сон. Сите дома стојат и само ме гледаат. Како што рековме, Лабина Митевска ќе биде со нас во оваа емисија кон звездите со Тера. Добре дојде и како Битола те поднесу или пак ти неа? Првинствено би сакала најискрено да ви се заблагодарам на телевизија Тера и на овој убав тим, затоа што секоја година, а посебно оваа и минатата, навистина толку многу не пратите и толку многу не поддржувате и навистина тоа многу ни значи на фестивалот и на нашиот тим и мислам дека и на цела Битола. Сега за сега се издржува добро. Убаво е, насмејани сме, ведри сме, со сите оние турбуленции околу, но мислам дека имаме прекрасни филмови, одлична програма, фантастични гости, така да не дозволуваме скандалите кои собствено си ги создаваме со македонците да се одразуваат на нас. Ова е интернационален фестивал, најдоброто од светот го носиме на Манаки, најдобрите гости ги носиме тука
И тоа е тоа. Во едно убаво расположение сме се уште. Да, нели значајно за овој фестивал, како што беше најавено на пресконференцијата пред да почне, тројца оскаровци. Како успеавте да ги договорите сите на едно место овдека во Битола? Деле со многу труд и со многу мака, навистина. Секоја година е така, но оваа година мислам дека амбицијата да се донесе Жилиет Бинош кај мене започна уште во јануари минатата година. И во преговорите бев свесна дека снима 4 филма во тој период, дека има многу промоции, дека најверојатно 99% нема да може да дојде. И со упорност, со секојдневни разговори, мејлови, сето тоа. Исто така и Крис Менчес, него веќе трета година го бркам. Навистина така наликува тоа. Успеавме да го донесеме годинава и Лука Пигаци со Сорентино, новиот филм кој е со Рејчел Валич, го заврши пред неколку дена, така да и он не беше сигурен дали ќе може да дојде на отварање, на затварање, но некако коцките мислам дека кога си позитивен, кога правиш нешто со љубов, на крај коцките некако се, барем моје чувство, стално така ми било, се наместуваат. А тие се скромни луѓе, така ги представувате и понешто можевме да го видиме овдека на овој фестивал. Ќе ни пренесете ли кои се нивните впечатоци за самиот фестивал, за важноста на овој фестивал, за кинематограферите, бидејќи нели Бинош плачеше? Да, нели заплаче. Да. Бинош беше многу емотивна. Менчес исто така, он е таков прекрасен човек што само можеме да навистина да учиме од нив. Што си поголем, тоа си поедноставен, за разлика од Македонија, што си поголем, сакаш уште повеќе. Лука Бигаци исто. Лука Бигаци са Бајлево си замина, не знам кога стигнал да ни напише имейл од кога стигнал во Италија, колку повторно сака да се врати, како е најубавиот фестивал, како прекрасно се чувствува, како најдобрите филмови ги гледа тука, Менче се уште тука, утре заминува. Така да навистина, ја мислам дека на крај на криштата се оние, барем мене што ми даваат сила, се битолската публика и такви имиња која ќе ти симнат капа и ќе ти речат сакаме да се вратиме ради Битола и ради фестивалот. Во едно од интервјуата токму за нашата телевизија, филмскиот критичар од Сараево ве пофали дека сте освен добра актерка и добар организатор. Колку е голем предизвикот да се организира еден ваков интернационален фестивал, сега веќе јубилејно 35 издание? Предизвикот е голем, затоа што секоја година сакаш да одиш едно скалило понапред. Тоа го имам кажано пред 6 години кога го презема фестивалот, многу наивно го преземав. Од оваа перспектива никогаш не би го земала и никогаш не би го правила ова што го правам, затоа што ентузијазмот постои, но е многу тешко, навистина е тешко. Тешко е од аспект што и тоа не сакам да го кажам и мразам да го кажам и многу нечесто се жалам, но буџетски сме лимитирани и она што го правиме со буџетот кој го имаме е навистина, мислам дека чудо и некогаш осеќаш дека немаш толку креативност колку што имаш во глумата или во продукцијата, туку дека ти е многу технички и секогаш како магионичар се трудиш да сите коцки ги вклопиш. Владина во предвестник. Снимката е видео битолчани што емитуваме пред 20 години, како изгледаш? Фантастично. Мислам дека тоа се најубави моменти од телевизијата што остануваат материјалите што можеш да ги гледаш. Така, дел од фестивалот е посветен нели токму на култниот македонски режисер Милчо Манчевски. Да, тоа не е огромно задоволство. Милчо пристигнува на 18-ти од Њујорк, ќе допатува затоа што таму прави кастинг на новиот филм. Значи спекулација дека нема да биде нови фестивал Манчевски. Доаѓа ли? Ние му купивме карта, како нема да биде. Денови читаме, велат, па Милчо Манчевски вели ставил фотографија од Њујорк, не доаѓа. Да, точно е во Њујорк, не му купивме карта за Њујорк. Немојте сега да ми правите вака. Да, доаѓа на 17-ти пристигнува Македонија, на 18-ти тука, на 19-ти Ете, на таква фотографија на социјалните мрежи може да направи дилема и да ги побрка работите. Не доаѓа и на наше големо задоволство, освен што ќе добие наградата од Друштвото на филмски работници, освен што овие денови тече неговата ретроспектива и кој што исто така киносалите се полни, исто е убаво што се согласи да направиме еден токвит, мастер клас кој во недела ќе биде во петок во
15 часот. Отворен за публиката, отворен за сите филмски дейци, новинари. Веруваме дека ќе добиеме интервју од Дамил Чаманчевски, разговори со него на таа тема и на крајот ова интервју уште за Деца на сонцето, на затворањето на Манаки. Да, исто така како што имавме секоја година премиера на македонски филмови на кои многу сите се радуваме, освен ние ќе почнеме да тажиме. Не, со големо задоволство е македонскиот филм Деца на сонцето на Антонио Митричевски. Екипата доаѓа веќе на 18 на 19 е пресконференцијата со нив и вечерта е свечаното затварање со тој филм и потоа на 20 веќе ги се собираме и заминуваме. И ќе се гледаме до година, нели? Да. Лабина, благодариме што одвои време. Се надевам дека ќе се чуеме повторно деновиве, да го договориме тоа интервју за кое пред. Нема шанси да не. Како рекам, најупорниот новинар што јас сум го запознала, честитки за тоа. Тоа го ценам. Благодарам. А ние продолжуваме понатаму овде на овој фестивал, освен што има филмови за возрастните, има и детска програма, еве што во неа се случува и зошто не е предвидена на таква програма. Денеска прочитавме и за хуманитарна нишка на овој фестивал, не да? Така, секоја пофалба за токму оваа акција, имено годинава по четврти пат за време секако на овој фестивал се организира хуманитарна акција со која се собираат средства преку продажба на фестивалски материјали и предмети. Инаку досега во оваа акција е собран одреден фонд кој на крајот од фестивалот ќе биде дониран секако таму каде што е најпотребно. А освен тоа, уште една честитка за оваа акција. Фестивалот од оваа година започна кампања за вклучување на лицата со Даунов синдром во рамките на фестивалот, а во корелација секако со организацијата Даунов центар од Скопје и огранокот во Битола. Дел од лицата ќе им се приклучат на тимот во фестивалската организација, тие се веќе вклучени, секако ги посетуваат и филмските проекции. Оно што е секако впечатливо во програмата е ВИП детската програма, заради огромната побарувачка и восхитувачките реакции на децата. Секако од најмали нозе треба да ги едуцираме и за филмската уметност. Освен проекциите во 10 часот, фестивалот додаде кино утро, односно уште една дополнителна проекција на филмовите со почеток од 8 часот и 30 минути. А сега одиме со она што значи детската програма на овој фестивал. Интернационалниот фестивал на камера Браќа Манаки. Задоволството сметам дека е уште поголемо, знаејќи дека со тоа создаваме и сме дел од едно нешто ново, а тоа е секогаш подобрата програма, како и афирмацијата и свесноста за постоењето на овој фестивал, кој што сметам дека навистина е реномиран не само овде, него може да се носи рамо во рамо со било кој фестивал кој што е од интернационален светски карактер. Како што кажа, задоволството е големо што за нас е еден мал јубилеј од 5 години соработка и официјалното партнерство кое што го имаме со Интернационалниот фестивал за камера. И сето тоа е дел и од основата на создавањето и на програмата, кој што е основа пак и на секој добар фестивал кој што знае како се работи на чело со тимот. Оваа година, во склоп на ВИП детската програма, која што ја започнавме на почетокот на ова партнерство, освен 5 филма кои што ќе бидат прикажани за децата во склоп на детската програма, за прв пат сите ќе бидат синхронизирани, се надеваме на едно големо задоволство на маладите гледачи и освен тоа продолжуваме со работилници, надевајќи се дека децата од едни гледачи ќе предат во влюбеници во изразот на камерата, затоа што сметаме дека навистина филмската камера е посебен израз во едното вакво живење во филмот. Работилницата ќе биде организирана за деца од 11 до 16 години, ќе трае 4 дена. Ќе имаат можност оваа година врз основа на сценарио да изработат за прв пат цел филм, што значи дека ќе може да видат што значи создавање на еден филм од сценарио, негово снимање, монтажа до крајниот производ, изработката на плакат промотивен за филмот кој што тие ќе го создадат. Се надеваме дека навистина ќе може да ги искажат и своите фантазии и да видат уствари колкав труд стои за еден таков проект. На крајот истото ќе можеме да го видиме и на затварањето на фестивалот, значи да видиме тоа што они го имаат создадено.
на програмата на Манаки во последните неколку години нели се случува онаа програма Нови визии, каде што се откриваат новите достигнувања во филмската уметност. Оваа година се 5, нели такви? Така, еден од тие филмови е Бела сенка, секако германскиот, кој што мислам дека ќе привлече доста внимание. Да, вече ќе ви промовираме 5 трейлери, а сега одиме со првиот. Бела сенка помни? Nimefiwa na mume wangu, ameuawa. Tumezika jana. Mazingira nyumbani kwangu sio salama, wanaweza wakamdhuru mwanangu kama alivyomdhuru baba yake. Nataka ukae naye, watakapolala watoto wako, watakapolala mwanangu. Haya blaza, kibodi chapa ushindo wewe. Tena. Moyo wa mtu wa albino ambao ni wanakwambia wameoda hivi vingine vyote hapa. Ushai kupanda ndege yenu, sijui mnasema ile wachawi ungo ile? Hiyo mimi siipandagi ile, mimi napaa zangu kama samaki. Unakuwa unakimbia kama nini? Tembea taratibu, lakini ile na mimi naenda force. Napaa kama samaki. Black Red White, големиот бренд од Полска сега и во Македонија. Процест мебел, комоди, спални соби, предсобја. Американски плакари, мебелодиверка и масив по екстра ниски цени. Во Венеција Мебел Прилеп, генерален застапник на Black Red White. Септемвриско подновување на вашиот дом во Мебел Ви. Трпезариска маса Ангела 4900 денари. ТВ комода Сигма 11900. Спална Симона 16900. Аголна гарнитура Леон 19900. Аголна гарнитура Монца 23900 денари. Мебел Ви. Квалитет на кој му верувате. Прв битолски рентакар. Алфа Рентакар. Со нови возила за непречено уживање во секој момент од вашите патувања. Јавете се на 076 45 3490 во Алфа Рентакар Битола. Европа, фабрика за задоволства. Промонт инженеринг Битола. Старата битолска архитектура изработена од новите мајстори на занаетот. Дворни и балконски огради, кованици, скали и огради за скали од ковано железо, лесни челични конструкции, процесна опрема, заштитни прозорски решетки, украсна железарија. Промонт инженеринг, под сточниот пазар во Битола.
Во центарот на градот на улица Цар Самуил 25 на 800 метри квадратни се наоѓа салонот за мебел Нарвал СП. Реномираните производители како Пункт Мебел, Фейтом, Технокоп и други, како и долгогодишното работно и професионално искуство се гаранција за успешно уредување на вашиот дом. Има и други поволности: најниски цени, бесплатен превоз до пред вашиот дом и најважното, продажба на рати без камати и жиранти. Не го заборавајте и најстариот салон во градот во Сандра наспроти стаклената зграда. Се препорачуваме. И оваа година вниманието на јавноста го привлекуваат филмовите од програмата Нови визии. Оваа година како модератор се јавува Ѓорги Пулевски. Сите вие љубители на филмската уметност го знаете и како основач на Контра Кадар кино. Ајде да проговориме малку околу филмовите што се оваа година во секако програмата која веќе ја најави. Така, имаме 5 филма. Значи, филмови кои опишуваат доста социјално-политички теми кои тука кај нас е табу, значи под затворени не се дискутираат, а мислиме дека тоа е потребно. Значи имаме Блеф покер, една социјално-политичка драма која ни доаѓа од Индија. Имаме Бела сенка, германски филм за едно дете албино, кое е црнче, но албино, и е со самото раѓање дискриминирано и плюс е гонет од локални вештери за неговото срце и неговите други органи, за мислејќи дека тие органи имаат некоја магична моќ. И тоа се случува, значи тоа е инспирирано од вистински настан. Иако сме 21 век, сепак тие работи постаат да, значи сега го имаме моментално, гледачите го гледаат ова интервју моментално во голема сала Оди лоша фризура, венецуелски филм, од венецуелска продукција, каде што е едно дете кој не го има оформено сексуалниот идентитет, пробува да го оформи, наоѓа разни индикации на неговата сексуалност, и тоа е затоа што неговата ментална и биолошка возраст не е доволно изградена, не знае како да се снајди со нив и е репресирано и од општеството и од самата мајка. Потоа имаме уште, да не заборавам, Виолетово, исто така многу добар квалитетен филм, и српскиот филм Варвари, кој вчера имаше македонската премиера. Така и медиумите има можност секако да чујат токму за тој филм, нели последниот кој што го напомена од денешната пресконференција, да слушнат малку повеќе за истиот од режисерот и кинематограферот, ако не се лажам. Да, значи гости ни беа режисерот Иван Никич и директорот на фотографија Милош Јачимовиќ. Вчера имавме доста интересна дискусија, значи после филмот, публиката остана после филмот, како што е традиција и на Контра Кадар, имаше доста динамична дискусија, публиката беше помлада и баш и така требаше, затоа што филмот се занимаваше со едно дете кое сака да направи нешто, но е роден во лоша фамилија, роден во лоши услови, по социјалистичка земја, со измешан капитал, па тука се создава еден лош хибрид, лоша симбиоза. И па тоа дете се приклучува, ние народски кажам, ојде на лош пат, значи се приклучува кај, се подава на декаденција, значи брз секс, брза дрога, навивачки групи кои се по дефолт ксенофобични, хомофобични, мизогинични. И младата публика дел од нив се пронајде во некои секвенции и мислам дека стварно стварно се чувствуваше како главниот лик буквално да ни диши во вратот. Беше толку добро направен филмот и мислам дека е полн погодок вчерашната дискусија и денешниот преспа. Така, ти веќе напомена, меѓутоа од оваа година она што е секако интересно за битолчани, особено љубителите на филмската уметност, се токму тие отворени дискусии после секоја проекција на филмовите од програмата на Нови визии. Да, па токму тоа е и поентата на Манаки фестивалот, малце да ја разгориме дискусијата, не само публиката да го гледа филмот, посебно ние се Нови визија, тој концептот и мислам дека ќе биде во иднина, зашто ова година на трите филма се покаже успешен. Се надеваме дека за секој филм ќе имаме гостин и ќе имаме интересна дискусија. Значи пак ќе напоменам, тоа е нашата цел. Сите тие табу прашања да се реактуализираат, паметно, критички, објективно да се артикулираат и само така ова општество може да оде напред. Ѓорги, дали имаш некој фаворит? И од филмовите од официјална конкуренција и секако од твојата од Нови визии?
од официјална проекција Еве јавно да кажеме. Од официјална проекција тежок избор, не можам да кажам, ама за нови визии ќе кажам дека моментално овој филм што оди Bad Hair, лоша фризура ми е омилен. Токму ние на некој начин го најавивме филмот кој што моментално љубителите на филмската уметност имаат можност да го гледаат во големата сала, значи се работи за филмот Лоша фризура, драма од кој што ни доаѓа од Венецуела, па да го погледнеме и трейлерот. Yo voy a empezar el colegio. Y si no te tomas la foto, no vas a ir. ¿El colegio? Estoy de vacaciones. Perdón. Pero mañana me toman la foto para Ya. ¿Y si mejor te disfrazas de militar? Va, que igualito a este. Yo voy de cantante con el pelo liso. ¿Me puedes alisar el pelo? Ya, más me van a coser un traje así aquí, y así, y así. Me quiero ir porque aquí violan. A ti no te pueden violar, pero es muy gordo. Te voy a cortar el pelo. Te lo voy a cortar completico. Se acabó esto. Te lo voy a cortar ya. Mi limonero, señor, entero me gusta más. Un inglés de oye, y un francés de hola. Mi limonero, entero me gusta. На овој фестивал доста новинари од земјава и од странство се присутни секоја година, покривајќи ги достигнувањата и се она што е важно за Манаки оваа година по 35 пат. Овде со мене е Тони Димков, новинар што следи култура, 20 години во оваа сфера, во моментов за интернет порталот mk.mk, која го покрива нели фестивалот. Добре дојде во Битола. Добро ве најдов и секогаш ми е мило кога доаѓам во Битола. Фестивалот Браќа Манаки е една од манифестациите на која што доаѓам веќе неколку години поред. Иако во Битола секогаш сум сакал да дојдам, задоволство ми е да бидам тука. Атмосферата е пријатна, широкиот сокак е прекрасен, секогаш за кафе расположен. А исто така доаѓам во последните 2 години на Шекспир фест. Повремено доаѓам и на Акто кога ќе можам, во текот на летото исто така доаѓам и на Битолското лето, така што навистина ми е драго што сум во Битола. Ајде вака, може би нескоромно ќе звучи, ама ќе прашам кога ја следите културата во Скопје? Културата во Скопје се одвива во текот на целата година, така што сигурно нема да избега. Нормално ќе пропуштам да речеме неколку настани во текот. Сепак јас не сум долго време во Битола, доаѓам еве максимално 2 до 3 дена, некогаш 4 ако нели имам можности. Значи не се многу настани кои што ги пропуштам во Скопје, меѓутоа во Скопје пак ги покривам настаните од 1 нели јануари до 31 декември. Иако да речеме во овој момент не дека нема настани во Скопје, значи во тека е уште еден фестивал. Значи театарскиот фестивал Лица без маски е во тек, завршува утре. Јас утре заминувам од Битола да го фатам затворањето на тој фестивал. А исто така од петок пак почнува Младо отворен театар, е мала нели реклама за фестивалите во Скопје. Како новинар, колку предизвик беше оваа година? Изминатите имавме нели филмски звезди, холивудски овдека во Битола на овој фестивал, но оваа година имавме нели тројца оскаровци, 20 кинематографери и една актерка. Како новинар тоа колку е предизвик да се информира за нив, да се следат тие луѓе, да се напиши што е интересно? Значи прво,
одличен е моментот што еве Лабина Митевска успеа да донесе такви звезди во Битола и општо во Македонија, затоа што габаритот на звездите годинава, значи не се однесува само на градот Битола и на фестивалот Манаки, туку реално зборувано се однесува значи на цела Македонија, затоа што на тој начин Македонија ја вклучува во таа мапа каде што звездите од типот нели на Жулиет Бинос и на сите кинематографери кои што се дојдени годинава, значи практично значи промоција и на државата и на културата во државата. Индиректно следуваат нели последиците по самиот град Битола и по конкретно по локално на фестивалот Браќа Манаки. Е предизвик да се работи со нив, меѓутоа мислам дека ние сепак од наш аспект гледано, тоа се звезди кои што досега поминале на стотици фестивали, дале стотици интервјуа. Практично со нашите интервјуа тешко дека можеме да поставиме некакво оригинално прашање кое што ќе отскокнува од тоа што веќе го знаем. Моментот, нормално сите тие звезди, еве гледате Бинош дојде на 2 дена, едното попладне беше во Охрид, следното попладне одржа разговор тука со публиката и со новинарите и си замина. Значи, некогаш и реално нема можност да им се пристапи, да се оствои простор, да се направи некакво интервју, али пак ќе кажам, и да се направи интервју многу е тешко да се постават оригинални прашања за таквите звезди, меѓутоа останува убаво чувство дека сепак сте имале можност, ако ништо друго, да се запознаете со нив. Ова е фестивал на кинематограферите. Од кога почна, нели, и се уште е така. Меѓутоа, овие филмски звезди велат пак повеќе вниманието им се посветува на актерите, еве конкретно како на Биношова година, за разлика од Бигаци или од Менџис. Иако едното без другото не може во филм. Така, тука треба да се, тука веќе се прави во суштина некој компромис. Да, фестивалот треба да си остане на кинематограферите, а звездите одлично е, мислам што доаѓаат, супер е што доаѓаат, меѓутоа може би треба да имат еден поинаков статус. Значи да, они се звезди, меѓутоа да доаѓаат, еве имаше и предлог да речеме, не звездите што доаѓаат да добиваат награди, Златна камера 300 и така, туку звездите што ќе дојдат да им ја дадат наградата на лауреатите што се кинематографери. Може би тоа ќе биде еден фин компромис кој што ќе ги избалансира работите. Неспорно е дека и едните и другите што доаѓаат е голема привилегија и за фестивалот, и за Битола, и за Македонија. Оваа година велате една од најквалитетните програми што фестивалот ги понуди за публиката. Програмата на фестивалот и општо на сите фестивали секогаш зависи од повеќе услови. Значи, првиот услов е годишната продукција на филмови која што оди на главните европски па и светски фестивали. Од селекцијата што ќе биде таму направена во рамките на можностите на Манаки, подоцна иде една по-детална селекција која што пак зависи од дистрибутерите на самите филмови. Кој филм ќе успеете да го донесете, а кој филм веќе е, не знам, таксан за некој друг фестивал. Така што тоа што ќе го видиме ние тука, убаво е да видиме по неколку филма, барем од овие што ни се главни европски фестивали, Берлин, Венеција, Кан. А каква е програмата, дефинитивно зависи од годишната продукција на филмовите. Благодарам за гостувањето во оваа емисија. Верувам дека имаше и кажа убав престој во Битола и се гледаме до година 36-тиот Манаки. Така, секако, со радост ќе дојдам повторно во Битола. Благодарам. А ние продолжуваме понатаму да ги одгледаме и преостанатите трейлери од програмата Нови визии. Значи следува уште еден, она што е дел од оваа програма на овој фестивал овдека во Битола. Акрави понтуди. Накул? Ина ке асија на рака срикан девјан дозбанда. मुझे यहाँ जाना है। देगी कितना? काम कर 500 में नक्की कर लो। इतना पैसा नहीं है मेरे पास। 20 का 60, 20 का 60, 20 का 60। कोई धांधलेबाजी नहीं, हाथ की सफाई नहीं, नजर का फेरने, नेता का करप्शन नहीं। 20 का 60, 20 का 60, 20 का 60। Во денешнава емисија имаме подготвено и еден материјал посветен на браќата Манаки, односно на еден кинематографер кој не е сега меѓу нас, се работи за Бранко Михајловски, во едно интервју направено пред 20 години за Тера телевизија. Како тоа изгледаше, верувам дека сите ќе не интересира. Во меѓувреме да го најавиме и наредниот филм од програмата Нови визии.
sveto mesto! Mladenovo sveto mesto! Obijanja vrlo često! Obijanja vrlo često! U njemu su svi ludaci! U njemu su svi ludaci! Popit ćete svi popaci! Popit ćete svi popaci! Степенце, не си явиш, а? Марш! Само ми не е ясно како може да се цимаш с njom, brate, Kevin. Тебе боли курат, ама јовко опушта. Nije tvoja stvar, brate, ne seri. Stani! Šta hoćeš? Šta je bilo? Šta je bilo, brate? U stranju sam, kapiraš, zmaraju me mnogo ljudi, razumeš? Luka! Si normalan? Vistine, dođi vamo! Dođi vamo! Nego se čuo šta je Kristina radio. Snimao Stefanu kako mu puši. Kaže, snimao bi pun gas, brate, ali samo je 5 minuta izdržao telefon. A isto da veriš da sad ima više stotina, možda i 1000 ljudi, dakle oni koji trenucima pokušavaju da razbiju stakla. Stani, Stefana! Što ti mu slomio nog, bajmune? Фармалек – ветеринарна амбуланта со аптека. Во Фармалек огромен избор на храна и опрема за миленици, но и ветеринарни лекови, препарати и додатоци за храна потребни за сточарите и пчеларите. Фармалек – ветеринарна амбуланта и аптека крај реката Драгор наспроти дрвеното мовче. Интернет маркетинг преку банери на интернет портали, одржување на социјални страни и профили, зголемување на бројот на фанови и следбеници на социјалните мрежи, изработка и целосно одржување на веб страници, поврзување со социјалните медиуми, зголемување на рангот на вашата веб страна кога некоја бара вашата услуга да ве пронајде токму вам, зголемена продажба на вашите производи и услуги. Nova Solutions – решение за вашиот маркетинг. Високата медицинска школа ги објавува уписите за специјалистичките стручни студии, втор циклус со можност да изберете една од листата со повеќе од 15 специјализации. Специјализацијата на Високата медицинска школа ви отвара нови патишта во вашата кариера. Специјализацијата за интензивна нега ми овозможи да го надоградам своето знаење во областа на современото здравство и нега. Со дипломирањето на Високата медицинска школа и уписот на специјалистичките студии ми се овозможи да бидам дел од менаџерскиот тим на ЈЗУ клиничка болница Битола. Затоа одлучете денес за да бидете успешни утре. Бевме тука кога Диме за прв пат излезе од дома. Со Ана и Јован отидовме на море. Без нас Маја немаше да го сретне Горан. Југославија изгуби од Аргентина, а ние тагувавме заедно со Филип. Бевме утеха на Јана, кога му раскинуваше на Кирил. Се журкавме заедно со Мила. Бевме со Зора, кога се сеќаваше на Коста. Се радувавме, кога Дарко ја запроси Елена. Стоби Флипс. За сите генерации кои растат со нас.
30 години на светската карта со 750 центри ширум светот, англиски јазик за деца од 2 до 19 години. А зошто сме Хелен Доран? Кај нас англискиот јазик го изучуваме како мајчин со флуентна и природна комуникација, одличен акцент преку брз, лесен, забавен начин. А што друго прави светскиот метод Хелен Доран? Да дознаеме заедно. Ве очекуваме во Хелен Доран во центарот на Битола, улица Климент Охридски, наспроти музејот. Преку 90% од жените се соочуваат со различни здравствени проблеми и хормонални промени додека влегуваат во менопауза. Само некои од симптомите и сериозни здравствени проблеми што се јавуваат во тој период се остеопороза, чести промени во расположението, ноќно потење, топли бранови и непријатна сувост на кожата и интимниот дел. Затоа одлична вест е што неодамна во Македонија се појави Феминесенс, производ кој нуди исклучително ефективен, сигурен и потполно природен пат до хормоналното здравје кај жените. Доктор Енгелбрехт, можете ли да ни кажете нешто повеќе за Феминесенс производите? Постојат два производа. Феминесенс Макалайф, наменет за жени во перименопауза од 40-та до 50-та година од животот и симптомите кои се појавуваат во тој период. Другиот производ, Феминесенс Макапауза, е наменет за жени во менопауза и постменопауза, значи од 50-та година на животот па понатаму. Многу ефикасно го надоместува настанатиот недостаток во производство на хормони и придонесува за подобрување на коскеното и срцевото здравје, како и на вкупното расположение. Кои се вашите лични искуства со Феминесенс производите? Моите лични искуства само ги потврдуваат резултатите на многу клинички истражувања, каде на преку 80% од жените им придонесува за значајно намалување на топлите бранови и ноќното потење. Речиси на сите жени им придонесува за намалување на честите промени во расположението, како и голем пораст на општото расположение. Исто така, придонесува и за намалување на неудобната сувост во интимниот дел, како и значаен пораст на либидото. Повеќето жени ги чувствуваат позитивните придонеси од Феминесенс во првите 3 недели од користењето. Што е тоа што ги прави Феминесенс производите толку корисни? Феминесенс ги поддржува природните механизми на телото за производство на хормони, кои се клучни за создавање и одржување на доброто здравје. Феминесенс производите може да ги побарате во сите аптеки. Голем продажен простор на Zec Electronics Битола, застапник на Пионир и GVC за Македонија, Албанија и Косово, лидер во озвучување и осветлување, монтажа на звучници во плафон, најдобра опрема за автомобили од реномирани светски брендови. Добре дојдовте во светот на модерната технологија. Zec Electronics. Кон звездите со Терала, емисијата која секој ден ја следите од 18 часот на програмата на Тера. Вечерва со нас овде градоначалникот на Битола доктор Владимир Талевски. Добро вечер, добро дојдовте во оваа програма. Добро вечер, благодарам за поканата. Пред малку разговарав со еден колега од Скопје кој покрива настани од културата и велам како е во Битола, вели одлично, спомнувајќи сите културни настани што се случува, нашиот битолски широкстокак. Вие како се чувствувате во сопствениот град кога има толкав голем настан од културата? Прекрасно, нормално. Јас од секојаш тврдев и сега гледаме дека е така, значи тоа не е лично моје откритие, но Битола од секојаш била центар на вистинските културни случувања, така што оваа година нели го имаме 35-тото јубилејно издание на Интернационалниот филмски фестивал Браќа Манаки, што е потврда дека со децении назад, па и пред тоа Битола била културен центар. Искрено мислам дека и многу повеќе можеби од главниот град и од останатите, затоа што сето ова што го имаме како големо културно наследство на некој начин обврзува и ние како
генерација која што денеска живееме во Битола, да бидеме бескрено внимателни не само кон големото исклучително културно наследство, туку и со културни содржини да внимаваме како се однесуваме во Битола. Така што мислам дека ова е веројатно најзначајното културно случување во Република Македонија, значи овој фестивал, посебно мислам на браќа Манаки. Тука секако ги вбројувам и сите други културни настани, сите 365 дена наназад и понатаму во годината, но во секој случај за истакнување и нашиот мал концепт, или би рекол мало наше откритие или изум, Битфест, кој што е еден концепт обединувачки. Тој ги здружува. Станува веќе традиција, нели? Да, веќе следната година ќе имаме 10-то. Тоа би било јубилејно издание на Битфест и тоа обединува практично институциите, поединците, уметниците, гостите. Знаете дека оваа година еве само пред околу месец дена, значи го имавме затворањето на Битфест. И тоа значеше најдолгото културно лето во Република Македонија со околу 270 културни содржини. Имавме гости над 20 земји и тоа го прави локалната самоуправа во Битола. Значи тоа го правиме ние самите. Не само заради финансите, мислам дека единствено во Битола има услови за такво нешто. Затоа тука имавме оваа година и 3 големи звезди, тројца оскаровци, 2 кинематографери и една актерка. Била тоа одлична промоција на Македонија, но еве јас како локал патриот можеби ги речам пред се битолска промоција. Апсолутно, апсолутно 100% се согласуваме, затоа што ако не беше овој фестивал овде во Битол, значи тие немаше воопшто да дојдат во Република Македонија. Мислам дека двајцата оскаровци, двајцата наши гости се врвни светски кинематографери, луѓе кои што знаат со бојата, значи со светлоста и со темнината да испишуваат светски кадри. Тие се всушност луѓето кои што значи еден поголем период наназад во светската кинематографија. Така што и присуството на Жулиет Бинош која што беше овде, практично значи потврда и поддршка на нашиот фестивал. Мислам дека и во иднина ќе имаме поголемо присуство на голем број звезди кои што се однесуваат во светот на филмот, нели, кои што действуваат во светот на филмот, затоа што практично браќата Манаки направи еден исклучителен настан кој што својата магичност или амалгамност имат токму во Битола. Овој фестивал е ваков каков што е, со сите добри страни, со можеби некои пропусти или лоши страни. Во секој случај тој е ваков и е најдобар и е единствен затоа што е во Битола. Значи, без разлика дали ние или со овие гости или некои други гости или со некои други луѓе, фестивалот останува како најзначајно културно случување во Република Македонија, затоа што дава поддршка на се што е наназад во историјата, на се што е традиција и се разбира максимален израз на она што значи култура, посебно филмска уметност во овој период. И да, тројца оскаровци и 2 домашни филма. Значи едниот го гледавме до Балчак, имаме уште еден на затворањето. Мислам дека е голема придобивка и дека тоа е вистинска реткост. Не сите земји во опкружувањето или попрецизно еве на нашата локална тема, не сите градови во опкружувањето имаат таквата голема предност да бидат лидери во културните случувања и во воопшто во општествените случувања во сопствената татковина. Неколку пати јавно кажавте дека можеби рецептот за сето ова да биде вака како што е Лабина Митевска, но таа сама нели не може да функционира заедно со вас како локална самоуправа. Зошто таа успеа еве да направи еден ваков фестивал? Видете, значи ние не се сменивме, ние сме истите и претходно ги дававме максималните услови, меѓутоа мислам дека имавме недоразбирање во концептите. Кога се направи еден обид да се пресели фестивалот од Битола во Скопје, значи тогаш моравме максимално да реагираме, иако и тогаш ги дававме практично сите поволности или сите услови кои што може една општина да ги даде, впрочем тоа го правиме и денеска. Се разбира, се подобруваме од година во година, секоја година сакаме да дадеме што повеќе услови, за да имаме подобар фестивал, да го подигнеме реномето, квалитетот и така натаму, меѓутоа тогаш имаше големо недоразбирање во концептите. Апсолутно, јас не можев да се согласам дека фестивалот на Филмската камера, интернационален фестивал, значи браќа Манаки, да биде во друг град. Значи не може, тоа едноставно таму не припаѓа, припаѓа овде. Значи тие може да си прават 1, 2 или 5 други филмски фестивали, нека бидат и подобри, нека бидат и поинакви, меѓутоа таму не може да функционира фестивалот браќа Манаки, затоа што тој вистинската точна вредност ја има точно овде во Битола, значи на оваа кота, во оваа точка на Балканот, затоа што историјата тоа го кажала, значи не сме го кажале ние. Наша обврска е да го почитуваме она што е вистина и затоа е најдобар фестивалот во Битола. И затоа тие ќе добијат нели кино,
А во оваа сала ја имаат во моментов најмодерната техника за кинопроекции, 30.000 публика за неколку месеци, тоа е рекорд што во последните 20 години според Државен завод за статистика не е постигнат. Видете да ви кажам, значи деновиве има повеќе теми што се однесуваат на Битола, токму така браќата Манаки, ние луѓето кои што денеска живееме во градот, ценевме дека треба да се одолжиме, толку за нив го правиме киното Манаки, киното во кое што тие работеле, одиме со реконструкција, се надевам дека за скоро и втората фаза ќе започнеме. Ова кино исто така е најопременото кино, значи со најдобрата техника, со најдобрата опрема, не затоа што треба да се пофалиме, туку бидејќи таа е последна набавена од сите опреми за сите 3D кина во Република Македонија, така што практично го имаме најдоброто технички технолошко остварување или нешто возможно што може најдобро да се инсталира во 3D киносалите, токму во оваа сала. Оттаму мислам дека сега и сликата и звукот се на високо ниво и се разбира многу се битни копиите, односно во какви формати ги добиваме филмовите, затоа што не секој филм може да ги користи поволностите во салата што ги имаме. Многу зависи значи како го добиваме. Ако го добиеме во соодветна техника или технологија, значи во 3D, тогаш апсолутно максимални се поволностите, тоа може да се следи во оваа сала. Но доколку добиеме на пример стерео или друга варијанта или во друг формат филм кој што е пристигнат во Битола, тогаш тој не може максимално да се следи, но ќе се следи просечно како во останатите кина. Така што мислам дека и тука предностите се веќе големи и се надевам дека со квалитетниот избор на наслови и добри филмски продукции, дека публиката максимално ќе се врати во киносалата, а тоа не зависи само од нас, нели? Се зависи од организаторите, од селекторите на филмските наслови, од гостите кои што ни доаѓаат и не е целта само овие неколку дена, само овие 7-8 дена да бидат присутни љубителите на филмот во киносалата, туку тенденцијата и целта е тие преку целата година да се одберат своји филмски содржини и да доаѓаат и да ги гледаат филмовите. Да. Благодарам за гостувањето во оваа емисија. Се гледаме на затворањето на премиерата на втора на овој фестивал на македонски филм Деца на сонцето на Митри Ќески. Благодарам за поканата. Навистина ми е мило што имавме можност вака порелаксирано да разговараме за нашиот фестивал, затоа што овие денови знаете дека е страшна динамика и секогаш на отворањето практично во фокусот се сите наши гости. Ние едноставно како добри домаќини секогаш не би сакале да се наметнуваме пред нив и просторот и времето го оставаме за нив. Благодарам уште еднаш. А ние да го погледнеме и петтиот трейлер Виолет, филмот кој доаѓа од Белгија, еве малку повеќе за содржината. Гостите секогаш кога ќе дојдат во нашиот град, секако освен филмските проекции, сакаат и малку да се забавуваат, меѓутоа секако со добра, квалитетна музичка програма. Со мене денес тука се момците кои што се одговорни токму за таа програма. Оваа година официјален кафе бар е хаус бар од нашиот град. Сите знаеме на широк сокак и гостите после филмските проекции или измеѓу секако филмските проекции на кои што тие одат во хаус бар малку да се релаксираат. Кажете ни малку повеќе околу програмата оваа година.
Значи, како и секоја година претходно, и ова година фестивалот се потруди за својот тим, за своите гости, како и за сите битолчани, да се забавуваат, да се опуштат измеѓу филмовите, за време на филмовите, за тие филмови кои ќе ги пропуштат, преку целиот ден во официјалниот кафе бар на фестивалот Хаусбар. Ова година преку Алек договоривме многу добра програма, македонски артисти, два квалитетни, валјда и меѓу најквалитетните джез бендови во државата, како и квалитетни диџеи и електронски артисти, за кои мислам дека доликуваат на нивото на фестивалот Манаки. Мислам, стварно добра програма, ви поканувам сите повелети вечери во наредните денови да не посетите. Колку е значена оваа програма секако да биде како дел од фестивалот сега веќе традиционално, токму за гостите да се запознат, како што и сами кажавте, 99% од програмата се македонски артисти. Важно е. Мислам, важно е ради цела комуникација, важно е дека имаме тим кој стои, значи, како тимот на Браќа Манаки фестивалот, тимот од Хаусбар. Важна е самата комуникација, важно е програмата да е квалитетна прво, или на музички квалитетна, да ги имаме автори и артисти или еве бендови како Сетстат, нели Беличанска трио со еве каде има пак има двајца членови од Битола, значи Оливер Јосифовски и Саша Поповски. Имаме диџеи како Нино Фудер, кој е еден од поголемите имиња, Марчин е сега наредниот петок, Нино Фудер помина, нели. Ги имаме локални имиња, исто, меѓу кои и јас свирам како локален. Така да, мислам дека има доволно квалитетна програма за, не знам, да бидат задоволни гости и да се поминат добро, така да. И амбиентот на барот, и звукот на барот, така да. Што значи за македонските музичари, артисти, учеството на, може да кажеме официјална музичка програма како дел од фестивалот? Па значи доста, значи пак ќе се навратам на таа комуникација, запознавање со некој нова публика, не само таа стандардна локална публика, не знам, дружење и тоа е цела поента. Колку се посетени секако самите настани во Хаусбар и како гостите, особено странските, реагираат, бидејќи битолчани знаеме дека секогаш се таму се дружат и освен секако во вечерните часови и во текот на денот ја пијат својата дневна доза на кафе. Па видете, кога ќе настапат вакви имиња како Сетстат, како Беличанска трио, како Флудер, мислам се стварно значени артисти, Марчин, локалните Памперс, Дејан Декс, Херцел нормално. Прво чести име да настапат и да се поврзани вака, да бидат во контекст со фестивалот. Мислам за секој би бил еден од најголемите брендови на Битола и на Македонија воопшто е овој фестивал. Така да посетени се доста, забавата е одлична, луѓето мислам ќе видите само дека се задоволни. На што ќе се забавуваме денес? После интервјуто. Денес имаме еден наш битолчанец, Чипурот, нели као Сипиур се подпишува. Тоа е денес, утре настапувам јас, во четврток е Беличанска триото, во петок е Марчин од Скопје, од Овпоп и на крај во сабота со Памперс го затвораме викендот, така да има на што да се забавуваме. Дури еден ден после Манаки ние имаме музичка програма, драги битолчани. Вие го слушнавте интервјуто со момците задолжени токму за музичката програма. Секако повелете во Хаусбар, ќе се забавуваме, ќе се запознаеме и со гостите и секако љубителите на филмската уметност. А кога сме веќе кај секако во Битола на овогодинешното издание гостин е Крис Менџис, оскаровецот, еден од тројцата оскаровци присутни оваа година на фестивалот, па да видиме малку повеќе за него од прилогот кој следи. Имено тој имаше секако средба со љубителите на филмската уметност. Филмскиот великан Крис Менџис е жива легенда на светската кинематографија и е еден од ретките директори на фотографија кои се двојни добитници на Оскар и на наградата Бафта. Веројатно најценетиот кинематографер од англиското говорно подрачје последните години од кариерата. Меѓу друго ги обележа со филмските хитови снимени со британскиот режисер Стивен Далдри. Најнапред во 2008 година со Оскаровскиот Читачот, екранизација на истоимениот бестселер, потоа во 2011 со екстремно гласно и неверојатно блиску со Том Хенкс и Сандра Булок во главните улоги.
Во своето филмско портфолио Менџис има уште 50 на врвни наслови со големите режисерски имиња: Кен Лоуч, неколку заеднички антологиски филмови, Стивен Фрирс, Приватен детектив, Валкани убави нешта, Нил Џордан, Ангел, Майкл Колинс, Бил Форсайт, Локален јунак, Џим Шеридан, Боксерот, Андреј Кончаловски, Срамежливи луѓе. Англискиот кинематографер се најде зад камерите во два филма на познати американски актери кои се пробале во режисерските води: Заветот во 2000 година на Шон Пен и Трите закопан на Мелкијадес Естрада, 2004 година во режија на Томи Ли Џонс. Интересно е што само во последните 20 години во филмовите кои ги снимал Менџис играле најголемите холивудски и светски актери од повеќе генерации, како Одри Тату, Джейсон Стейтам, Колин Фарел, Кира Најтли, Кейт Винслет, Ралф Фајнс, Бруно Ганц, Рајан Филипе, Том Хенкс, Сандра Булок, Џозеф Гордон Левит, Кейт Бланшет, Џуди Денч, Джереми Ренер, Френсис Макдорманд, Ник Нолти, Джек Николсон, Бенисио Дел Торо, Даниел Дел Луис, Лајам Нисон, Роберт Де Ниро, Джереми Айронс, Сиси Спейсик, Џон Малкович. Името на Менџис е впишано и како режисер на 4 играни филмови и како документарист, често снимајќи во кризни региони, во периоди на револуции и на војни како Ангола, Бурма, Кипар, Занзибар, Виетнам, Тибет, Јужна Африка. Врв во кариерата на Крис Менџис се 4 номинации на 2 освоени Оскари во рок од 2 години за филмовите на Роланд Џофи, По лињата на смртта од 84-та и Мисијата од 86-та, како и многу други статуетки добиени за својата кинематограферска дејност, меѓу кои секако свое високо место наоѓа најновата златна камера која доаѓа од најстариот фестивал на директори на фотографија браќа Манаки од Битола. Менџис е роден на 15 септември 1940 година во Кингстон, Хертфордшир, Англија, во уметничко семејство. Дедо му бил виолинист, а татко му композитор и диригент. Неговата креативност дошла до израз уште во раната младост со наклонетоста кон фотографијата. Светска препознатливост текнува со филмот Кес од 1968 година на Лоуч, член е на Американското и на Британското друштво на кинематографери. Како изгледа фестивалот во сегашно време, знаете како беше ланската година, исто така годината предне и таа предне и така натаму, ама како беше фестивалот пред многу години на своите почетоци, верувам дека повеќето од нас, особено помладата генерација, не знаат. Благодарение на Битолскиот музеј направивме со фотографии еден времеплов низ годините наназад. Погледнете го.
На програмата на Терасте со емисијата Кон звездите со Терас, со мене овдека е Жарко Којунџиски, филмски критичар, човекот кој многу убаво преку соопштение, односно во електронска форма, ние представи, односно ни го најави доаѓањето на Жулиет Бинош. Добре дојде во оваа емисија. Добро ве најдов, фала ви на комплиментите. Тоа беше нели на електронска порака, односно во електронска верзија, напишаната најави или па критика, svejedno. Меѓутоа, оно што сакаме да го слушнеме е што Бинош значеше за овој фестивал и воопшто како личност. Па значеше многу. Значи, фестивалот Браќа Манаки е главно фестивал на едни многу тивки и повлечени луѓе, но големи креативци. Тоа се фотографите или камерманите, снимателите, кинематограферите, како и да ги наречеме, кои што во принцип многу малку шетаат по црвениот тепих и многу малку се викани на големите промоции, но нашиот фестивал тоа го прави. И ние ќе продолжиме и понатака тоа да го направиме и надградуваме, да ги покануваме и тие да бидат во фокусот, но исто така сакаме покрај нив да има и нешто што е попровокативно за гледачите, за филмските влюбеници. И Бинош мислам дека од таков аспект значи многу, бидејќи придонесува многу и за промоција на фестивалот, преку тоа и за промоција на Битола и на Македонија надвор од границите. Овие денови кога правевме клипинг, односно истражување кој се објавил за нашиот фестивал, бројките се навистина одлични. Медиумите кои што пренесувале или кои што го спомнуваат фестивалот на своите страници или во своите емисии во Франција, во Европа, во светот се дузина, така што значи многу и од таа страна, значи многу и за луѓето кои што се тука, бидејќи јас мислам дека најавувањето на Бинош беше навистина најавено како вест на денот или на неделата. Меѓутоа таков голем уметник, особено од оваа бранша кој што доаѓа на одреден фестивал, веројатно е прв и се надевам и не последен пат да доаѓа од толков голем маштаб, од толков голем калибар, така што севкупно значи многу и се надевам дека ќе имаме уште позвучни, имаме поблескави звезди и од страна на актерите и од страна на филмските сниматели, а од нив веќе 35 години доаѓа навистина кремот на почетокот нормално на таа поранешна република, а по самостојувањето светскиот крем на кинематографери. Кога пристигна Бигаци и Менџис, добивме фотографии, нели вашиот пиар она што го прави, фотографирање од пристигнувањето пред хотелот Епинал и сите чекавме да добиеме фотографии од Бинош, меѓутоа не добивме, само едно соопштение во кое пишува дека нејзиниот пиар не дозволува фотографирање. Зошто е тоа така? Таа е голема актерка и сликата што за неја имаат, претпоставувам, нејзините филмски фанови, е таква што ја гледаат секогаш нели во некое убаво и пријатно светло. Нејзиното патување од Париз до тука беше во авион, таа одеше сосема во некоја спортска облека, без шминка, без ништо и претпоставувам дека од таков аспект не би сакала да се представува јавно во полежерна некоја полежерен изглед и мислам дека една од причините е и тоа. Значи ние како фестивал сакавме да го сликаме пристигнувањето, тоа е практика што ја правиме со сите наши поважни поголеми звезди и имиња од филмот, но во овој случај ни беше дури и нам забрането. Така што тоа се големите звезди, понекогаш најчесто ние се прилагодуваме на нивните правила, а инаку не е обратно. Оваа година имаше еден исклучок, пријатно изненадување за сите медиуми кои беа овдека пред Центарот за култура. Таа дојде и даде изјава. Ланската година тоа не беше така. И со претходните звезди, особено нели оние актерки кои доаѓаа на овој фестивал, бидејќи Лабина носи нели главни звезди да бидат актерките. Оваа година таа даде за медиумите изјава, бидејќи останалите години само се фотографираат, прават неколку пози овдека пред фоторепортерите. Зошто оваа година се случи да добиеме изјава од неа? Па јас мислам дека Бинош прво, за разлика од претходните актерки, ми се видела многу поспонтана, многу поискрена, многу пољубезна, многу позаинтересирана за се што и се случува наоколу и навистина сакаше да ја запознае и Битола и Македонија во што е можно во тој краток период, во што можно побогато светло. И сето тоа што го виде во тие, добро беше што дојде неколку дена пред отварањето, односно еден ден пред отварањето, меѓутоа со толку многу активности како да била 2-3 дена претходно. Виде многу работи и веројатно го постави тој личен контакт со луѓето, со народот, со земјата, со сите нешто што ги виде наоколу и почувствува и самата таа
и во ситуации излезе надвор од протоколот, излезе надвор од договорот што имавме со неа во неколку ситуации. Една од тие ситуации беа тие изјави кон македонските медиуми. Ние секогаш инсистираме, значи ние како фестивал и покрај тоа што имаме нели стриктни некои договори, сакаме и ги охрабруваме кога ќе дојдат тука доколку сакаат да дадат некаква изјава пред македонските медиуми, бидејќи тоа е своевиден почит. Јас така мислам и дека секогаш ние дебатираме во тимот што да правиме. Јас сум секогаш на страна на медиумите бидејќи работам со вас катадневно и сакам да кога ги носиме големите звезди да застанат пред микрофоните и да кажат нешто, бидејќи затоа и дошле, за да ги запознаат и нив и обратно нели да биде ситуацијата. Јас мислам дека една од причините е што навистина се допадна Македонија, виде дека има топли и пријатни луѓе и имаше желба да одговори на сите наши барања. Од име на колегите, благодарам што помислихте на нас и ние донесовте да снимаме на таква изјави. На крај на ова интервју што ќе напишеш за низините солзи на сцената кога нели беше свеченото отворање. 1% да се искрени од актерка е супер. Меѓутоа мислам дека беа искрени. Жарко, ти благодарам за ова интервју. Се дружиме до крајот на фестивалот, а потоа до година повторно се гледаме тука во Битола. Секако. А сега имам чест да го најавам и интервјуто на Бранко Михајловски, направено за Тера телевизија пред 20 години. Човекот што бил кинематографер на многу филмови, вклучително вели дека го снимал и Манаки. Еве погледнете за што станува збор. Видите, јас сум представник на една генерација која и падна задатак, да не речам историски задатак, да го продолжиме делото на браќа Манаки. Јас сум на филмот 46-7 година, и со таа моја камера, одма се определив да камера, затоа што пред това бев изучил уж гимназија, учење и фотографски занат, така да многу лесно е примив камерата и друго со неа веќе 50 години. Ево ова што гледате овде, туба има 50 години труд. Ова е као некој резултат. Таа наша генерација не е некоја посебна генерација, меѓутоа случајно време во кое се најдовме ние ни пружи можност за да можеме таа традиција да понатака не само да ја наславиме, него да ја прошириме, да ја фундаментираме, да ја цементираме, да речеме. Затоа што доаѓа нова техника, нови средства, знаете, бача Манаки со камера 300, прво почнавме со заромени германски камери, а понатака и веќе све понови, така да дојдовме до сега на најсовремено. Камерата, другувањето со камерата ми овозможи да ги освајам просторите. А ја иначе по карактер сум таков истраживач, така да со камерата не само работев по цела Југославија, мислам бивша Југославија, него и по сите меридијани на светот. Бев рецимо на Олимпијада 56 година, прв што ја снимеше Олимпијадата 56 во Мелбурн на Австралија. После тоа едно 5 пута го обиколив светот, од Кина до Јапан, на кинескиот зид се качуев, прашумите на Африка и пуно тоа. Почнав ја прво на Фросина, почнав као асистент да работам и као фотограф. Да? Онда со еден колега заедно Љубе Петковски, заедно го снимивме Волшчија ноќ и после понатака се редева филмови, да последен мој филм биде со Столе Попов Црвениот коњ. Работев со многу режисери, од многу учев и многу ги сакав за нарочито оние кои ми пружува могуćност да камерата биде непосреден мирни јазик, да го наречам така. Така да највише ми се бендисуваше да работам со режисери кои внесуваа некои своји свежи идеи во филмот, кои ја после со својата камера ги стражував и се трудев да ги исполнувам. Меѓу режисерите, осим Франце Штиглиц, тој е словенец, сега покојни е, работев со Здравко Велимировиќ, еден режисер многу суптилен режисер од Белград. Онда работев со Мики Стаменковиќ, со Љубиша Георгиевски, направив 4 филма, Република у пламен, Планина на гневот, Цена на градот и така уште некој. И со Столе Попов и со Рули Османли Мементо.
Да не заборавам само да ви кажам дека ја бев и првиот што го снимав Манаки уште беше жив, со Рули Османи направивме една сторија од едно 300 метра во това време и тоа другување со Манаки и вака се роди едно пријателство, едно другарство многу добро, така да и ми е жал што поише материјал не снимивме за него. А за самиот фестивал можем да кажем од прва година сум тука, меѓу тие 5-6 души дојдовме овде на помен, кога он умре, дојдовме на помен да го посетиме гробот од име на филмските работници од Скопје и дојдовме до идеја да направиме едно дружење во име на Манаки и тогаш тие средби, Манакиеви средби бева тогаш, почнава да се развијат, кои донесува многу интересни резултати, барем за мене. Ние бевме млади тогаш, разбира се, не баш толку млади, али тоа имиња на мои колеги, што ги сретнем само по шпици на филмовите, ја не се познавме лично, али кога се створи оваа средба, од една се упознавме, доваѓа од Словенија, од Хрватска, од Црна Гора, така да се створи меѓу нас едно дружење и една соработка која многу ни користеше у менење на искуства на филмови, кој како снимил, со што снимил, со која техника снимил, така да за овие 15 години, уствари 13 бева тие средби, овие две се веќе светски фестивали, ова го засакавме поред фестивалот, според средбите, ја засакавме и Битола. Почитувани гледачи, овде е крајот на денешната емисија. Благодариме што бевте заедно со нас и оваа вечер. Јас и мојот колега секако после оваа емисија одиме да го гледаме рускиот филм Левијатан, кој што доста внимание привлече кај љубителите на филмската уметност и воедно ве поканувам да се дружите со нас секако заедно со мојот колега утре од 18 часот на фреквенцијата на Тера телевизија. Поздрав!